Двукратниот европски шампион во рицко-брзински автомобилизам, Игор Стефановски Иџе, започнува кампања низ Македонија со која планира да ги едуцира младите за опасностите кои можат да се случат од брзото и неодговорно возење. Поддржувачи на овој проект се и Агенцијата за млади и спорт, како и Републичкиот совет за безбедност на патиштата. Караванот стартува од Прилеп, а планирано е тој да помине ни сите поголеми градови во Македонија. Јас сум еден автомобилист, шампион на Европа двукратен, меѓутоа она што го правам возењето, фактички брзината ја докажувам таму каде што треба на патеките. Мислам дека непотребно е на нашите улици каде што е сообраќајот да ги загрозуваме, пред се ние да се загрозуваме, воедно и другите учесници во сообраќајот. Целта ни е едукативна програма, да им објасниме на луѓе, на децата спортските вредности на младите луѓе, основното ферплеот во спортот, да го почутуваат, тимската работа воедно. Се надевам дека ќе вродиме со плод. Нашата цел и мисија е една собраќајка помалце. Сме успеале во она што го приготвуваме како план. Стефановски предавањето го држа во преполната сала на Домот за култура Марко Цепенко во Прилеп, каде присутуваа учениците од средните и основните училишта. Со овој настан сакаме да ги потенцираме пред се безбедноста во собраќајот на сите во Република Македонија, посебно и во градот Прилеп. Исто така да потикнеме младите да се занимаваат повеќе со спорт, нормално да учат и секако промоција на автомобилизмот, каде што имаме и неприкосновен првак, тоа е нашата легенда, спортска легенда од Македонија Иџе. Оваа кампања, освен едукативен, секако имаше и забавен карактер. Затоа пред младите прилепчани, Иџе ги донесе и своите две возила, и картингот и тркачкото возило. А младите исто така можеа да почувствуваат како е да се вози на вакви брзински трки, преку симулаторот кој Стефановски го донесе од својата тркачка академија.